Ајде, добар ден на сите, добре дојдовте во ново видео. Значи, како што гледавте, значи, ова видео го гледате кога лајвот помина, значи, за прв пат IRL стрим правиме, тука Генчо ќе ми помага со камера и ја гледајте, значи, си влогаме, коли за нас чекаат. На место кај што не сме. На сред улица сме застанати, само видеово да почнеме. Та да, ја сега име право за кај Diamond, таму да наместиме цени, OBS, ово, она, и зашто што ми свирет, се гледаме од таму. Кај треба, Генчо? За право. Чекај, лево, море. Како лево, брат? Право треба да име. Па Diamond Mall, бе. Па Diamond, како ќе влеземе во паркингот? Е, па добро, тогаш право. Џевахир да Оди, бе! Ма не е зелено, бе. Како не е зелено? Сега дојде зелено. А сега да. Ева, не оди, немам свирка. Леле. Нема ни свирка. Леле, ќе губим, еј. Чекај са, право. Да. Право, право, право. Многу ја удри. Е, зошто немаме кајш? Немаме безбедност. Не мора кајш. Значи, дур се вози со мене, чекај сега, WhatsApp, дај ќе влеземе во тој таму преград. Може. На горната гаража ќе има. Чекај да го свирни ми. На кој, ба, нема свирка, море? Абе, со, вака. На кој? Па реално, ако нема свирка, онака, видите, излагаш од џамов и свириш она лагано. Е, во ова белово ќе влеземе, луѓе, како што гледате, во ова. И таму негде кафе ќе пиеме, кафе и OBS ќе правиме, разбирате? Кафе и OBS, добра комбинација. Да бе, Тинекс, ево, на Тинекс, е, онде ќе се паркираме, Клионот ќе го замолиме да трнite, онда се гледа задницава. Е, така. Да се гледа срушка дека дошол хец. Леле, без кајш. Че, what? Кај се влагаше сега? Таму лево. Аха. Немам свирка, немам свирка, оди! Шо прави брато? Па да. Таму лево. Па како бе, брат? Еве го Diamond of Скопје, лели. Бри. А че да се паркирам ја овде без пари? Шо викаш? Па не знам, да не ти бакнат. Ау, да ги прашам овие кај имаме без пари да се паркираме. Брат, ќе ми Дечките не знаат. Не мора да знаат. Не сум тука дојден да молам. Дај бе ти ставај, ќе си ставаш, еве, дај ми тикетче. Браво. Ајде. Значи, ќе молам ја некој за паркинг. Че да не ја фатим овде. Бре, турбината, леле, како се слуша. Не, ако има некој појака кола, гледајте сега. Корни, реално, значи, појака кола немој да се, ау. Кај се? А шо реков Клиово да отрнит? Уште го не ме трнато. Ама го замоли, значи, Па стварно. го замоли. А без молење да пробаш? Еве си. Е, вештер. И за тебе, за тебе, баш за тебе, месенче. Значи, гледат, ево, и пукна менјачот. Враќа ме, враќа ме. Мартин, кај си, брат? Чекај. Колку не знам да паркирам, бре. Е, се уште еднаш ме рекверс. Топа. Не, количката удри, феј. Добре. Ај сега седиме, ако си излага тука. Иначе не работи лифтот. Абе, ајде, кој ќе оди пешки. Паркинг, па и за пешки да. Абе, ајде. Стигнавме Diamond, тој ме се да најме Анхо, да купиме кабел за камерата, гледате, ја ишишан сум на баскет. А кај Анхоч? О, мете го Анхоч. Завршим Анхоч, зевме овај кабел 2 метра за камерата да можеме да ја поврзиме, дека има Генчо кабел, не дека нема, ама многу мал е кабелот. Да, и од ташната до тука, брат, му иде и немој да снима. Мора вака барем да спушта, да крева. Да, сега ќе седнеме негде на кафе, да оставиме полнош лаптопот и да наместиме сцени полека да почнуваме, дека вој ден е закажан стримот. Види што најдовме, бре, седнувај тука, ставај го лаптопот, зошто за кафе да даваме пари? Тамане, еве ти тука имаш. Абе, може да се стави? Тамане, бе, тамане, ајде, седни, тамане. Абе, може? Чекај, бе, маце. Снимам. Шо е тоа, бе? Ти те пати струја, бе. Па, брат, абе, тамане, верви. Шо се тие белите, бе? Брат, тоа е као заштита за некој дете, вака го пика прсти да не го фати. Абе, тамане, уживај де. Да, мислиш? Да, да. А, значи, тука сме, брат, место кафе, тука, да ти. Па, зошто да плаќаме кафе, реално, да се штеди? Не, те џитнам од земја. Ај, фрли го, ако не. Ќе се договориме после. Еј. Вака. Те молам само да се Пиши пасворд 2018. Еј, го кажа на видео, леле. Абе, и шо ако го кажам, Сангив ќе се поврзе. Ипак погрешен пасворд му дадов на Гинчо, обратно, тоа што ти го кажав, обратно. Ама зошто space? Не, не стиснав, не стиснав. А, добре, ја мислев space. Анбоксирај. Ама не се чуди, не чекат време, ајде анбоксирај. Ако е 2 плюс 2 4, минус 6 е 3. Толку. Аха, а, значи, добро, добро, јасно ми е, професоре. Ајде, боцни. Ај, честито на овој полнач. Ајде. Снимки се префрлаат, Генчо си џуска таму. Некој кради во тие. Дечки, завршивме све. Тука имам стримот започнува, тука имаме стримот завршува. Се враќаме за кратко и камера. Тука Инстаграм и тие работи. Тоа е тоа, сцените завршени све, значи стримот е комплетно завршен, уште е старт стрим да направиме. И радно дека ми е добар, да. Ми држи, зашто тој претходниот ми паѓаше, скоро можеше да ми се скине. И сега рано е за стрим, затоа што има уште 20 минути и за 20 минути стартуваме стрим. Не, тај вие не знам колку ќе гледате. Значи, гледачиве горе-долу, горе-долу цело време не може да се постигне. Рип. Не. Не, дај ме, не звоните сега, бе. Зошто рип? Не, бе, рип. Зависи батеријата ти цркнала. Не, бе. Ај, провери. Луѓе, тоа е тоа, значи, се качивме на Водно, изгуби сигнал, значи, стримот падна скроз од 100 луѓе, значи, на еден, затоа што никој не гледа, цело време кочи, ја, значи, не можеме да го фиксаме. И плюс Водно пак жичарата не работи. Ај, за тоа ај не се изнервирав толку колку што се изнервирав заради стримот што се исклучи цел, сега да видиме ако го пуштиме пак, ако не, ќе треба тука да завршиме и да најдеме некое чаре за нареден стрим. Еј, еј. А, може да се најави или па, кај се најавува? Па, некој, некој само. Не, онака, го Имам канал. Канал. И рала стрим правиме во живо. Ја треба да ти давам мејл, денес сабота, не работам. За друг ден само да се најавете да дојдете друг ден. Па, па добро, ајде, ќе идеме. Не знаеш, не знаевме, стварно не знаевме, зашто во сите моменти прават многу. Сигурно и позитивни работи си снимате. Па не, не правиме нешто лошо, да, само шетаме. Не, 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 лошо правиме, само онака. Може би и некој телефон има подобра камера, со подобри пиксели. Соберете си ги апаратите, само со телефон снимајте си камера. Аха, не сме со камера, значи. Професионален апарат, камера не е дозволено. Даже. Ајде. Фала многу, поздрав. Кај, значи, шетаме низ Ace Gate и ни дојде security, тој ни избрка, значи, излегувајте надвор, ни викат, забрането е, 200 евра казна, таа да се одиме на наредна локација, стримот си гори, пуца, таа да идеме. Е, ајдечки, значи, стримот официјално заврши, мислам, џабе сега да продолжуваме, кај ќе ме врни, и, значи, сакаше казна да ни пише, шо му направивме? Му викаме, личните карти ги немавме во нас. И чуете, маце, се изгубив. И личните карти реално ги немавме во нас. И викаме, дојдив кола. Колата ја имавме изгубено, на погрешен кат бевме. Ќе само тука да се приклучам. Бевме на погрешен кат и тој не следеше и виде дека немаме кола, си ја најме и као престана да не бара. Си вика, да бе, ние ќе ги бркам сега. Да, си плативме тикет и сега мој ќе снимаме за видео уште некој материјал, нешто да додадеме, да појме до центар да видиме. Али од стримот ја толку беше реално. Мислам, интересно беше на стримот. Мало падна мрежа, све ово она. Не заебај овој. Што да правиме, не е до нас. Дојдовме ние Карпош, ова Карпош е? Да. И одиме сега, значи, со друг другар од Генчо. Не да јадеме трици, туку да играме FIFA. Затоа што реално професионалец сум FIFA. Ќе видиш сега, смеј се. Е, сега ќе снимаш кај што играм и да видиш. Професионалец сум и сега едно 10 гола, 10-0 да направи, ќе видите. Бре, затворено е, значи, не му докажав дека сум професионалец во FIFA, ја, затворено е. Генчо, што имаш да кажеш за ова? А, ја имам да кажам за ова дека не сте фер. Ај. Че, са кажем од каде? Од таму. Бре, Генчо, ако ме удреш овде кола, да знаеш дека јас си ти, леле, кај е паркиран, еј? Бе, такси. Дали? Леле, дали се асани луѓе во кај паркира Скопје? Но знае пред она да си се паркира, на пат да е застане. Чекај се. Лево ќе идеш. Скроз, скроз лево? Да, скроз лево. Еј, та, та, та. Еј, добро е, закочивме. Оди бе, оди бе, оди бе. Ле, пак црвено не фати. Ау. Ништо, дај ми шмига бе за лево. Да го ставиме Генчо, значи Генчо живее вам некои улици. Ќе му експозам локацијата. А, ништо не слуша Генчо. Абе, Да, да го ставиме Генчо и нешто ќе снимам, нешто да му потивно врата. Дојде Генчо си оди, значи, да, го оставив се автобус, ќе си фати за дома. Гледаме, брат. Се гледаме, фала ти што стримавме, значи стримавме заедно, значи ставите му субскрајб Генчо, Генчо ВВ. Та да, чао. Се гледаме. Значи, јас сега си идам за Струга, се одиме. Да, ја. Излагај бе! Еј, побрзо бе! Абе да не заборавиш нешто. Чекај. Че, на тебе ранецо. Тоа е. Ништо, брат, не. Ајде, брат, се гледаме Дискорд. Ајде. Ајде, чао. Добре, затвори ќе се јас. Да излеземе од тука. И, има кујат имам. Добро е. Ојме ние на кај Гейт да земам нешто, затоа што онај ми рече врати се после да е со пријавата нешто што беше за стримот. Е, да земам некој листој таму и си заминуваме за Струга. Peace out. Иначе по некои улички, мислам, навигацијава беше ме води. Мислам, јас знам, ама, мислам, знам кај се оди Ес Гейт, ама овие веќе улици ве, прв пат поминувам. И реков, дај да уклучам јас навигација и да видам кај ме води. Тоа да е, сега мислам да излезам на главнава и тоа е тоа, го гасам, не ми треба, знам каде. Е, ова ми беше проблем, е, сега знам кај сум и шо сум, а, ете го Даймонд, тоа е тоа. Овај тунелов. Брат, многу го мразам, преска сигнал изгубив ирала стримот во овај, леле, денеска петти пат идам во овај тунелов, петти пат поминвам. Е, сега Ес Гейт ни е право. Леле, брат, колку Скопје ги имам научено, буквално, брат, веќе ништо не ми треба. Сме Ес Гейт, тука сега си, ле, пак црвено. Бре, дај, дај, ми е. Мора, брат, црвено, значи, апсолутно мора на секое да ме фати црвено. Колку се нервирам да чекам на црвено светло. Не знам, брат, јас друго Охрид не сме ние навикнати на семафори. И Охрид има еден семафор, ама и тој кога работи, кога не работи. А, брат, вака константно да стануваме на семафори, нозите, брат, ми падна лево, десно, Скопје направи 86 километри низ Скопје направивме денес. Бре, тоа е пола пат од Струга. Хеј, аман. Каде чевапи? А, овој ме полека, Струга веќе не возам ја. Стававме на стража да ставиме бензин, затоа што на нула беше, ме одра онако, ла живи свеќе ја продам, појќе не ја трпам. Та да си земам вода и мастики, тие работи. И јас сега да возам и се гледаме од Струга. И да, дојде самиот крај на ова видео, сега го едитирам видеово и видов дека утро не сум направил, ама реално бев многу уморен и дојдов дома и легнав наеднаш. И реално сум многу разочаран затоа што стримот се уништи, падна сигналот, наводно не работеше жичарата и не успеав пак да појдам. Друго, пуштивме преку телефон. Не беше некој стрим преку телефон, појдовме Ес Гейт, бевме банирани, значи, ја нигде не видов знак дека не смело да се снимат, али добро, ајде, излеговме од таму, потоа требаше да снимаме видео за ВРН, појдовме да играме PlayStation, не работеше, значи, реално денот нешто не одеше. Таа да ќе правиме парт 2 ирала стрим во Скопје, но да се организираме малце подобро и со време и со све. Таа да ставите барем ова видео да не пропадне, ставите 500 лајкови, многу се 500 лајкови, али ако можеме, зошто да не. Таа да се гледаме ние во наредно видео, а до тогаш, чао!